после и после сат време. Да. Соопштение и ова и ова. Пола сат. Пола. 20 минути. Благодарам што сте тука. Би сакал да споделам со вас една информација. После несаканиот инцидент што се случи со системот за затоплување овде во гинеколошката клиника Чаир, случајно вчера во рамки на нашите активности што ги имаме за имплементација на планот за чист воздух и дефинирање на проекти со компанијата Екотип, имавме среќа да на средбите присуствува и Александар, менаџер за Европа на компанијата Blue Air, и тој не се либеше да помогне во овој момент и со донација во вредност од 10.000 евра денеска е опремен здравствениот објект со прочистувачи високо квалитетни, едни од најдобрите во светот, со најбрзо и најчесто прочистување на воздухот во час, и на тој начин да бајпасираме еден период да најмалите бебињата бидат заштитени во периодот додека не се реши проблемот со затоплувањето. Компанијата има свое портфолио за кое што менаџерот ќе си каже нешто повеќе, но она што јас сакам да го истакнам, борбата за чист воздух е и континуирана, но мене ме радува што и вакви инцидентни моменти можеме да ги решиме со решенија какви што постојат најквалитетни во светот, и навистина сум благодарен во името на Владата на Република Македонија за донацијата која што реков е од 10 прочистувачи високо квалитетни во вредност од 10.000 евра.